Мојата невиност отиде на Игор Джамбазов и на Весна Петрушевска. За прв пат, еден на еден со Тони Михајловски. Отворено. После некој серија отидов да си купам антидепресив у апотека. Враќајќи се назад, комшијата сака да се беси на кров, најавиле втора епизода. Искрено. Па добро, тоа е карма за ВМРовец. И се разбира опуштено. Јас сум познат мрчо мудаца. Не ја пропуштајте еден на еден во недела 18:50 на Канал 5.